Остануваме и во следниве минути на тема деца, односно новороденчиња, бидејќи следува уште еден прилог од серијалот Шанса за живот, односно од акцијата Шанса за живот, која што ја поддржува утринската програма на телевизија Алфа. Стресот на работното место навистина е составен дел од урбаното секојдневие, но кога станува збор за спасување детски животи, неизмерна е одговорноста на лекарите кои го даваат својот максимум во борбата за живот. На одделот за интензивна нега во клиниката за детски болести секој ден е со своја тежина. Во рамките на кампањата Шанса за живот, која веќе споменав, ја поддржува и утринската програма на телевизија Алфа, се обидуваме да ви пренесеме дел од она што се случува секојдневно на одделот каде што се згрижени новороденчињата со компликации. Еден наш ден е доста динамичен, драматичен и неизвесен. Имаме дечиња кои што доаѓаат за жал и од нашата клиника, од горните оддели кога се влошуваат. Имаме дечиња кои што не ги трансферираат од останатите родилишта од цела Македонија, предвремено родени, за жал повеќето се од нив. Имаме дечиња кои што се постоперативно што се третираат детска хирургија од неврохирургија и потешки дечиња од нашите родилишта што се во град Скопје. Тенденцијата е да помогнеме колку што можеме. Секако, нашата работа се во состои во тоа да им пружиме тоа што е неопходно во моментот. Значи, доколку треба механичка вентилација, ги поставуваме на апарат, односно вентилатор, поставуваме и венска линија, даваме терапија, инотропна поддршка. Тоа е, значи, една стандардна процедура која што ја правиме за секој детенце кој што ќе дојде кај нас на одделот. Доколку имаме потреба од консултации со други колеги, секако се прави еден мултидисциплинарен пристап за секој од дечињата. Неретко имаме голема соработка со нашите колеги од клиника за детски болести, меѓутоа имаме потреба некојаш консултации од детските хирурзи, од колегите од душна клиника, од неврохирургија, колегите од инфективна клиника и воопшто, доколку имаме некоја друга патологија, неретко ги вклучуваме и нив. Одделот работи 24 часа, а колку еден лекар има работно време на еден ваков оддел, каде што навистина може да биде и повеќе од динамично? Ние одиме во смени, меѓутоа неретко самите колеги исто ќе ви го повторат тоа и ќе ви го потврдат дека и кога одиме дома, постојано сме со мислите овдека, постојано сме на телефон, постојано се доконсултираме да не се направи некој пропуст, ненамерен или намерен, меѓутоа за некој фиксно работно време, верувајте, не би можело да се каже овдека. Колку проблемите овде од работа ги носите дома, ги преживувате, раскажувате можеби на вашите домашни нешто? Да, не можеме да кажеме дека ова не се рефлектира на нашиот приватен живот. Трпат нашите семејства, ние сепак сите сме овдека мајки, се тоа се рефлектира на нашата психологија, на нашата психоза, значи се тоа се носи дома, меѓутоа се трудиме да не ги оптоваруваме нашите домашни, пред се децата и сопрузите. Претежно сме така посплотени, да речем, и самите колешки, па муабетите конкретно или разговорите за дечињата ги сведуваме меѓу нас, за дечињата што се барем од интензивна нега. Има деца кои што брзо напредуваат и заминуваат од одделот, тоа се среќните моменти за лекарите, но има деца кои што и трагично ќе завршат. Како тоа го преживувате? Да, процентуално многу повеќе заминуваат од интензивна нега, ги префрлуваме на другите оддели, тоа нас не прави наистина среќни, меѓутоа имаме и такви моменти. Тие моменти се многу тешки и многу тажни, верувајте, сите ги споделуваме овдека, цел персонал што е овдека и се рефлектира сигурно неколку дена подоцна. За овој оддел и вработените што значи кампањата Шанса за живот? Ова кампања не значи многу. Едно промовирање за нашата работа, меѓутоа и поздрав и вклучување, еден апел за поздрав и вклучување на другите фирми, покрај ОКТА. Значи, нас ни требат, ние имаме апаратура, меѓутоа таа апаратура која што не е, со текот на времето се троши,
ни требаат лекови, значи секој е добредојден да се вклучи во оваа кампања и се надеваме дека и понатаму ќе продолжи, ќе имаме добра соработка со сите.